Денеска во просториите на Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци беше реализирана акција за бесплатно мерење на слухот. Статистичките податоци кои зборуваат дека во последните 2 години драстично се зголемува бројот на глуви и наглуви лица, но се намалува и годишната граница кај луѓето кои имаат проблеми со слухот, иницираше на ваква акција, но загрижува и фактот што се повеќе деца или новороденчиња имаат проблеми со слухот, па токму затоа ќе се цели и на навремени контроли и превенција. Ние како фирма, значи станува збор за фирмата Audio BM, работиме заедно со ординацијата Audio BM Medical, каде што лекарот Гоце Златески врши оториноларинголошки испитувања и ги прави прегледите. Според нашите сознанија кои ги имаме како фирма во Скопје, бројот на глуви, наглуви, тешко глуви лица рапидно се зголемува. Дали тоа е последица на свеста која што се развива кај народот дека не е веќе срамота да се носи слушен апарат, или едноставно веќе прифаќа дека не може да се оди нели без слушна амплификација, сето тоа дозволува да се каже дека бројот на лица глуви, наглуви и тешко глуви се зголемува. Во изминатата година 2016 бројот, да кажам, може дека за 50% е пораснат. Има, да, значи бројот на дечиња кои носат слушни апарати е зголемен, и позитивно е тоа што и самите родители како родители го прифаќаат фактот дека децата имаат потреба од слушна амплификација пред се, зашто е клучен момент за развој на говорот, нели, за социјалната и емотивната и емотивниот развој на самите деца. Значи, доколку нема слух, не може да се развие говорот. Последица на намалувањето на слухот може да биде некои бактериски болести, може вирусни болести. Значи, ако некој вирус прележи детето, може да настани оштетување на слухот. Исто така, кај предвремено родени деца се јавува многу често оштетување на слухот. До сега резултатите се одлични, значи излезеността е одлична. Препорачувам ја секој еден жител на Република Македонија редовно да си прави испитувања на слухот, чисто ради собственото здравје, да има представа како е, зашто штом се појави проблема, ако не разбираат дома телевизор, ако сметат домашните дека нели телевизорот се попушта повеќе, значи слободно можат да посетат лекар, оториноларинголог, кон ќе им даде понатамошни упатства, а ние како фирма сме должни, нели, да им обезбедиме квалитетни слушни амплификатори. Моментално ги работиме швајцарската фирма Бернафон и канадската фирма Юнитрон, кои во Америка и европскиот пазар се доста солидни производители на слушни апарат, можам да кажам дека се едни од најдобрите. Во глобала денеска акцијата покажа дека кавадарчани водат грижа за своето здравје, а слухот е на процент кој задоволува. Иако акцијата беше отворена за целата популација, најголем интерес денес покажа старите лица.